Danas kad smo sobrani ovde, brake i sestri, su posebna cel da ga obnovime zavet od Boga. Pred nas su ove simboli, čašata i lebot, simbol na Hristovoto telo i na Hristovota krv. A pred tog imame i obredot na poniznosta. No bi sakal da ги приготвиме нашите срца пред да пристапиме кон овој чин, да размислуваме од Библијата за пораки кои верам ке бидат од благослов за сите нас. Ке зборуваме за златното срце на Давида. Може би знаете дека во Библијата постојат многу убави приказни. Јас ќе раскажам накратко најубавата за мене библиска приказна, а тоа е еден ден, едно детенце кој имало само 5 години. Момче од 5 години си играло во песокот и правило замоци тунели. Знаете, децата како си играат, кога се на плажа, на море и така натаму. Неговиот живот бил прекрасен. Животот на ова младо детенце. Бил среќен и безгрижен. Дедо му бил председател на државата, а неговиот татко подпредседател. Момчето живеело во изобилство. И чудо како не се расипало. Го чувале жени, односно оние кои се грижеле за него. Тоа биле дадилки или слугинки. И ја јадел најдобрата храна, најздравата, највкусната храна, што можел да се купи и да се набави во тоа место. Бил облечен во најубавите алишта како детенце. Новој мирен живот, нова дете не траело долго. Отеднаш пристигнала вест дека неговиот татко и дедо биле убиени заедно во битката со филистејците. Неговата дадилка, која се грижила за ова детенце, брзо резонирала и ја сватила работата и опасноста. Го земала детето, го облекла и неколку алишта ставила во торба и трчала од домот во непознат правец да го заштити малото детенце. Во тоа време бил обичај ако таткото, односно председателот на државата, кој бил главен, биде убиен, сите од неговото семејство биваат убиени. Така да постоела сериозна опасност да и ова дете било убиено. И зато брзо го зела детето, сваќајќи ја ситуацијата и побегнала. Тие морали да го спасат животот и да најдат некое далечно сокриено место во планина, кај што неке може војската да дојде и да го пронеде, односно да го убие. И така, вели Библијата, додека детето таа го држала во раце, трчала и трчала и се сопнала и паднала. И детето ги скршило двете нозе. Момчето останало сакато. Животот нова дете, само за 5 минути од корен се променило. Името нова дете, верувам веќе се сеќавате, било Мефифостеј. И вие кои ја читате Библијата, може тоа да го најдете во 2 Самуилова 4:4, еве го извештајот како гласи. Јонатан, синот на Саулов, имаше син Куц. Синот беше 5 години кога на Израел дојде известување за Саула и Јонатана. А хранителката, откако го зела, избегала. Бидејќи таа бегала брзо, тој паднал и останал сакат. Името му беше Мефифостеј. Од овој миг, браќи и сестри, ова младо момче, младо детенце, станало бегалец. После многу денови на криење, после многу денови на сокривање и бегање, едноставно пронашле за солниште една пештера, односно едно село, едно самено место наречено Лодебар. Лодебар. Животот му бил тежок. Неговиот татко Јонатан и неговиот дедо, кои биле богаташи, биле главни во царството, сега се убиени, одамна се мртви. Нозете нова дете, никош нема да му закрепнат, никош нема да се зацелат, никош тоа дете неке може да потрча и да се игра со другарчињата. Некогаш Мефифосте имал постојно друштво со својот татко. Но, браке и сестри, во еден друг смисол ќе ве подсетам, пред 6000 години Адам одел исто секоја вечер во непосредна близина на својот татко небесен. Тука се среќавале. Адам трчал како дете на небесниот татко. Но тогаш многу брзо се променило. Библијата вели Адам паднал.
ги скршил нозете и рацете. Адам бил осакатен во сиромаштија. Интересно, несреќата на Мефифустеј дошла ненадејно, неочекувано, кога неговата негователка трчејки го испуштила и паднал од низините раци. Кога гревот дошел на овој свет, браќа и сестри, Адам и Ева беа осакатени доживотно. Човештвото се претворило, вели Библијата, во инвалид. Проклеството било длабоко и доживотно. Во Божите очи сите ние сме инвалиди. Во Божите очи сите ние сме осакатени, зашто гревот е тој кој не осакатува. Сите застранефме. Еве што вели пророк Исаија во 53 глава 6 стих. Сите ние бевме заблудени како овци. Се острани секој од својот пат и Господ ги вложи врз него гревовите на сите нас. Ајде да се вратиме во 2 Самуилова. Ајде да читаме овде во Библијата и да ја видим ова фантастична приказна на Давида, зашто сега приказната ќе ја продолжи царот Давид. Тој во својот дом ќе прими едно осакатено момче. Еве да прочитаме што вели текстот во 2 Самуилова 9.1. И рече Давид, ако останал уште некој од домот на Саула, јас би му направил милост заради Јонатана. Каква била врската помеѓу Јонатан и Давида? Блиска. Присна. Се сакале до гроб, што се вели. Поминало сега 20 години од смртта на Саула и на Јонатана. Давид се още чувствува празнина дека Јонатан повеќе го нема. Давид сега сака да го исполни своето ветување, браки и сестри. Се сетил за заклетвата која дал кога станал цар. Еве што кажал тогаш, 2 Самуилова 20 глава 14 и 15 стих. Но и ти, ако бидеш уште жив, направи ми милост Господова. Ако пак умрам, не ја одземај милоста своја од домот мој никогаш, дури ни тогаш кога Господ ќе ги истреби од лицето на земјата сите непријатели Давидови. Давид се заветувал дека ќе прави сега само добро. Давид донел одлука своите некогашни непријатели да ги претвори во пријатели. Реке се си кога некому нешто ние должиме, кога некој ќе ни направи услуга, подобро е да го вратите долгот порано отколку подоцна. Давид бил цар кој размислувал долго како да им помогне на луѓето. Тој размислувал за потребите на другите. Тој не седел само во својата канцеларија, не седел таму во своето биро и чекал некој да тропне или поштра да донесе барања, писма на некој дека им треба помош. Не го чекал Давид тоа. Тој не прашувал, чекај, чекај, сега да видам ова писмо, а, тој е Петко Петковски, не е достоен за моја помош. Тој не го правил тоа. Тој не очекувал барање или молби од сиромашни луѓе. Љубовта на Давида била безусловна. Тој правил добри дела. Еве Исаја што запишал 32.1.8. Ете, царот ке царова по правда, а князовите ке управуваат по закон. А честниот мисли на честното и цврсто стои во се што е честно. Давид бил смртен непријател на Давида. Сега Давид му простува. Давид му простува на Саула и сега сакал да покаже љубезност кон семејството на Саула. Давид бил чесен човек, човек според Божето срце, бидејќи злото превладува над доброто. Преки сестри, Давид бил сожалив. Треба се подсетиме на луѓето кои имаат потреба, чии животи ние би им ги олесниле, ако е можно. Давид имал преживеани роднини, но тој им покажал љубов. Имаме ли ние роднини пријатели на кои им треба нашата љубов, нашата помош? Понатаму, еве што рекол Давид. И царот рече, нема ли уште некој од домот на Саула? Слушайте сега Давид како размислува. Би му направил милост Божја. А Сива, кој бил Сива? Слугата него, соработникот. А Сива му одговори на царот. Има еден Јонатанов син, кој е сакат.
Некои други преводи велат сакат на двете нозе и бил сакат на двете нозе. Сива слушнал преку тајни канали дека таму некаде во тоа место што го спомнавме се крие едно момче. Таму се крие еден човек и може во тоа место Лодебар да се пронајде Давиде. Ако сакаш ќе испратиме војници и ќе го пронајдеме и ќе го донесеме. Остана само уште едно куцо момче, рекол Сива. Преке сестри, семејството на Саула брзо исчезнало. Како последица на тоа неправдата на таткото ги снашла сите деца. Реков, во тоа време, ако таткото паѓа од власта, сето семејство се убива. Да нема некои наследници. Тоа го имаме сега пре неколку години и во други држави видено, кога паѓа од власт во Либија, се сеќавате кога падна, сите деца беа притворени или убиени, само да нема наследници после неколку години да не дојат други на власт. Еве ова мотивација за родителите да живеат добар живот. Како ние живееме, тоа ќе го наследат и децата. Затоа, ние како родители, не само што го предаваме животот физички на децата, мајка да го предава, туку ние го предаваме и духовниот живот. Затоа, да се молиме, да бидеме во црква со нашите деца. Ставите го Исуса на прво место. Живејте вистински христијански живот. И сега Сива го открива местото на Саул, вели Сауле, еве ја картата. Тука е тоа место. Тука е сокриен ова момче, Мефифостеј. Сива веројатно му посочил на Давида дека нема никаква корист од сакато момче. Нити ќе служи во војска, нито слуга да ти биде ништо. Давиде, каква корист имаш од ова момче Мефифостеј, кој има некаде сега преку 20 години? Но браќа и сестри, Давид не се грижил за тоа. Еве понатаму да го слушнеме разговорот. Царот го праша, каде е тој? Сива му одговори на народот, на царот, ете, тој во куќата на Махира, Амиловиот син, во Лодевар. Тогаш царот Давид испрати војската, го зедува од куќата на Махира, Амилевиот син, од Лодевар. Никој не сакал да живе во тоа место кое се нарекувало Лодевар. Знаете што значи Лодевар? Ло значи не. Девар значи пасење или пасишта. Што значи немало пасишта во тоа место, немало трева, немало овошки. Тоа е запустено, зафрлено место. Никој таму не одел и затоа нити го барале. Тоа кутро инвалидско момче живело во пусто место, без пасиште, без храна, карпесто и осамено. 12 километри јужно од Галилејското море, од другата страна на реката Јордан, таму се наоѓало тоа село или тоа зафрлено место. Од другата страна на Јордан, во осамена клисура, имало место за последниот преживеан од семејството на Јонатан. Тој го спасил својот живот, криејќи се од царот Давида. Сега прашен за нас, дали ние се криеме од Бога, браки и сестри? Адам и Ева се сокриле, знаеме. Уште колку ќе бегаме? Бог не е наш непријател. Бог е наш пријател. Тој не бара за да ни направи добро и да ни ја даде својата љубов. Царот Давид, кој сега го символички поистоветуваме со Бога, го бара бегалецот. Давид го бара бегалецот, не да го убие, туку да го облече, како што Бог го барал Адам и Ева и сакал да ги облече со кожа. И дали ги облекол? Ги облекол. А тие направиле некои вештачки, односно некои алишта, кои не се чувствувале природно. Бог ги бара и денеска изгубените за да ги спаси. Верувам дека многумина од нас се сеќаваме кога бевме фатени во грев. Бевме корумпирани и изгубени. Бевме во нашиот Лодевар. Може би во завист, во омраза, како што учевме во пауката, во кој знае во што друго. Може би немавме надеж. Може би бевме таму на дното. Една наша сестра стои на терасата и бара погоден миг да се фрли од терасата. Тоа во Македонија се случи. Жива е се уште сестрата.
и та доживе крштевање како што сега имавме. Стоела на терасата, изгубен случај, сите кренеле раце, бракот пропаднал, ќерката веќе во пубертет расте, нема иднина. И во тој миг и дзвони телефонот, фиксниот, немало тогаш мобилни. И се јаве на наша сестра и вели, што правиш, сестра? Пријателки заедно работеле во фирма. Не беше крстена тогаш. И таа си отворила душата и рекла, сакам да си го прекратам животот, за мене нема повеќе живење. Доаѓам веднаш. И со сопругот ти е дошле. И то било преломно. То било момент кога таа се одвратила од тој лош гест да го направи во животот. Имаме ли ние свој лодевар? Царот не сака секогаш. Бог не сака и кога сме го допреле дното во нашиот живот. Тој ги носи нашите патерици, нашите завои, нашите слабости. Ако не се спротивставуваме на Бога, браки и сестри, Бог ќе не најде, ќе не спаси. Тој доаѓа ги бара грешниците кои се духовно попречени. Тие се мртви во гревот, вели Библијата, изгубени скрини од него, но тој ги бара. И еве што вели понатаму текстот. И Мефифостеј, син на Јонатана, синот на Саула, дојде при Давида. Замислете, собрал сила, собрал храброст, дошол при Давида. Не знае зошто го повикуваат, може би да го убијат. Замислете сега, тој се кланја и во подсвеста размислува дали сега ќе дојде војникот на Давида и да мого да го убија, да го отсечат. Да биде пократок за глава. И вели, падна ничкум, се поклони пред царот. И рече Давид, Мефифостеј, гласно Давид, зашто неколку метри стоел од Давида, тој одговори, еве, твојот слуга сум јас. Не било лесно, тој очекувал меч. И Давид сега му рече, 2 Самуила 9.7, не плаши се, го видел дека трепери, дека му се тресат рацете, гласот му трепери. Јас ке ти направам милост заради татка ти Јонатана и ке ти ги вратам, гледате сега, ке ти ги вратам нивите на деда ти Саула, а ти секогаш ке јадеш леп на мојата трпеза. Дарот на Давида, брак и сестри, повеќе од подадена рака. А кој бил Саул? Цар, па тој имал многу богатство, се му било одземено. Поминало веќе повеќе од 20 години. Овде царот покажал милост кон Мефифостеја. Тој заслужил да умри, тој заслужил да умре, но царот Давид од љубов кон Јонатана покажал љубов кон својот ослабен син. Преке сестри, исто така, Бог од љубов кон својот син Исус Христос покажува љубов кон нас. Денес има неблагодарни луѓе, кои ќе бидат избавени, незнатни фала да кажат. Мислам на Бога, не на мене. Кој ќе оздрават, а вели, тоа беше, лекарите ми помогна. Да, Бог работи преко лекарите. Меѓутоа, колку ни е тешко да кажеме, фала ти Боже, ништо тоа не чини. Овде во текстот ни наоѓаме дека Давид рекол нешто за осакатените нозе на Мефифостеј. Нема да најдете таква реченица. Давид не сакал да го исмејува, да го понижува и уште повеќе да му става бреме и терет на неговите плеки. Бог ги заборава нашите гревови кога простува. Евреите 10.17 вели Павле, и за гревовите и беззаконијата нивни нема веќе да се сетам. Во пророците пишува, ги фрла во длабините морски. Преки сестри, Давид го третирал Мефифостеја како принц. Никогаш Мефифостеј не зборувал за своите модринки на нозете, за тоа минато. Никогаш Давид не го подсетувал. Што мислите, зашто зборувале Мефифостеј и Давид? За кого зборувале? За Јонатана, за таткото, за најубавите мигови што Давид ги поминал со еден човек. Зашто се сакале? Зашто ние зборуваме кога ќе се сретнеме? Премногу христијани сакаат да зборуваат за деновите кога биле осакатени од гревот. Не треба да зборуваме за тие мигови. Кога ќе се сретнеме да разговараме за
нашиот заеднички пријател Исус Христос. Ако зборуваме повеќе за Христа, нашите проблеми повеќе и побрзо ќе исчезнат. Дали Мефибосет бил достоен за таа прилика и момент да влезе во домот на Давид? Дали бил достоен? Не бил достоен. Тој бил духовно празен. Тој немал со што да се одолжи на таа голема милост на царот. Браќа и сестри, ние не може да се одолжиме ништо на Бога за спасението. Зашто нашата правда, вели пророкот, е како валкани алишта. Никогаш не можеме да го заслужиме неговото простување. Ние тоа не го заслужуваме, а сепак благодата е наша и таа бесплатна. И сега, понатаму текстот вели, се поклони Мефибосет и рече, што е твојот слуга, та погледна милостиво на така мртов пес како мене? Пес се нареко. А Библијата вели таму, знаете она приказна со жената која собирала ронки од лебот? Знаете? Да. Кучињата се спомнуваат и во тој наратив во Новиот Завет. Тој се споредува со куче. Што сум ја заслужил? А царот го повика Сива, слугата на Саула, па му рече, се што му припагаше на Саула, гледайте сега, и на целиот негов дом му го давам на синот на твојот господар, обработува ја, впрочем за него земјата, ти со твоите синови, твоите слуги, и донесове ги плодовите нејзини, за да има синот на господарот твој леп за исхрана. Сега Сива со децата ќе му биде слуга на Мефибосет, кој тој го присвоил тоа имање од неговиот дедо, од Саула. А Мефибосет, синот на господарот твој, секојаш ќе јаде на мојата трпеза. Сива имаше 15 синови и 20 слуги. Сега тој ќе биде слуга на Мефибосет. Зошто му го украл имотот, сега со царска заповед му се враќа на Мефибосет. И замисли сега, Мефибосет се поклонува. Кога човек е со една нога и има штак, ајде некако, двете нозе сакати, како се поклонил, ја не знам. Како се свиткал. Браќа и сестри, така и ние доаѓаме пред царот на Вселената и се поклонуваме и добиваме надеж и живот. Кога ќе престанеме да талкаме, Бог ќе не пригарне и ќе рече, еве, ти давам наследство. Мефибосет ја прифатил поканата, можел да ја одбие и да остане во тоа запустено место до крајот на својот живот. Царот Давид го прифатил Мефибосет, тој го извел овој скршен човек од немаштија и сиромаштија и му дал целосен благослов и добрина. На ист начин, Бог од нашата духовна сиромаштија не повикува и таа духовна сиромаштија ни дава целосна здрава состојба. Тогаш му рече Сива на царот, слушайте сега, се што му заповеда мојот господар, царот на својот слуга, тој ќе го изврши. Мефибосет јадеше на трапезата Давидова како еден од царските синови. Мефибосет имаше малолетен син, сега и тој се оженил, и тој добил син по име Миха, познате Миха, ако го читате таму во Стариот Завет. Сите што живеја во куќата на Сива, беа слуги на Мефибосет. И Мефибосет живееше во Иерусалим, бидејќи секогаш јадеше на царската трапеза. Тој беше сакат на обете ноге. Никогаш не наоѓаме текст дека Давид ги повикал най-врсните лекари да му помогнат на Мефибосет. Не наоѓаме таков текст. Значи, до крајот на својот живот Мефибосет ќе остане физички инвалид, но духовно ќе биде јак, силен. Царот Давид го посвоил Мефибосет за свој син. Тој ќе седе на царската трпеза доживотно, додека е жив. Тој ќе се храни, ќе јаде во царската палата. Преки се исто така може да кажеме, грешникот кој верува во Божиот син, стануваме ние синови керки Божи. Јован прва глава. Знаете, таму еден текст вели, кој го примија Христа стана синови и керки Божи. Ние денес може да седиме на неговата маса. Тој ќе не храни со избрани парчиња небесна мана. Доаѓаме на таа трпеза. Како што Бог ги хранил изрилците 40 години во пустињата.
Можеме е сега при крајот на ово размислување во нашата мечта да си замислиме. Се наоѓаме во царската палата. Таму се наоѓа на долга маса. Долга скоро не можеш да го видиш крајот. Звоното ѕвони. Ајде да го илустрираме. Звоното ѕвони за ручек. Семејството на Давида е огромно големо. Вечер или ручек, не е важно. И пристигнува еден по еден гладното семејство. Тука е човекот, според волјата на Божито срце Давид, таму седе на чело на масата. Тука е згодниот Авесолом, убавиот со долга коса. Така го пишува Библијата. Мудриот, трудолюбив Соломон. Тука е прекрасната Тамара. Давидовата керка. Тука влегува и мускулестиот Јоав, оној војникот, кој е подготвен да умре ако треба за царот. И тогаш, отеднаш, слушаме некој тропа кога оди. Скршеното одење на Мефифостеји. Тој куца со своите штаки полека и тој се приближува кон масата, кон царската маса. Тој сега е еден од сите равноправни Давидови синови и сите што ги имал во царството. Браќи и сестри, ајде да замислиме небесната маса. Кај што ќе ни служи, вели Библијата, самиот Христос на таа небесна света вечера. Низ вечноста ќе уживаме во дружине на нашиот цар. Замислите не нас, мефифостејците, осакатени од гревот, но сега сме обновени. Седиме на големата сребрена маса, заедно со спасените. Може би ќе седнеш ти до Павле, може би ти, брате, до Петар, може би ти, сестро, до Лидија, може би до Мојсија, Илија, Исак, Нјутан, Мефифостеј, Рава, Јонатан, Јона, Мартин Лутер, ја не знам се кој ќе биде спасен. Списокот е долг. Замислете, седите на масата, барате од високиот Адам. Адаме, додај ми малце сос. Ево, додај ми малце кромпир. Тука на масата не можеш да досегнеш. Таму Адам, највисокиот. А тука и ти, Мефифостеј, имаш истата привилегија, истата предност. Сите заедно, вели Библијата, ќе кршиме леп. Преки сестри, сакам да се сретнам со Давида. Човек според Божето срце. Бог не чека да влеземе како негови деца. Тој не бара пропусница. Зашто денеска ние треба да се престроиме да бидеме на негова страна. Тој кој ќе дојде утре, ќе каже: добри, верни слуго, во малку си бил верен, влези во радоста на мојот господар. Тој подготвил место и за тебе и за мене. Дали ќе го прифатиме или ќе го отфрлиме, секако зависи од нас. Мефифостеј избрал да верува. Тој не се сомневал, ја ако ме убие Давид, ако ме обесат, ако ме стрелат, зашто јас сум син, внук на Саула. Не. Тој прифатил со вера и тоа му помогна да се промени. Денес апелирам до сите нас да го прифатиме Исуса како наш спасител. Тој не сака. Тој лично ќе не послужи еден ден на големата маса. Нека му е слава на големиот Бог и на неговата милост и љубов искажена преку Исуса Христа. Амин.